Синоќа во спортската сала Јордан Мијалков се одигра големото одбојкарско дерби во Македонија меѓу актуелниот освојувач на Купот на Македонија, екипата на Штип Угода, и актуелниот шампион Струмица. Во меч каде штипени беа подобри со 3-1 и забележаа огромна победа со која избиваат на врвот од табелата. Во првиот сет подобри беа штипени, кои сетот го добија со 25-20, а во вториот сет имаше многу поголема неизвесност и борба на теренот, откако сетот заврши со 28-26 за 2-0 во сетови за Штип Угода. Во третиот сет подобар беше шампионот Струмица, кој сетот го доби со 18-25, а пак во четвртиот сет Штип Угода беше подобар со 25-19 за конечни 3-1 во сетови. Тренерот на Штип Угода Кристијан Ристевски за М-Нет телевизија истакна дека покажале победнички менталитет и дека време за одмор нема, односно веќе следува подготовки за тешкото гостување против Работнички. Морам да признам дека не го одигравме натпреварот онака како што посакувавме и онака како што се спремавме. Радува фактот дека и покрај сѐ покажавме победнички менталитет и го добивме натпреварот со 3-1, резултат кој моментално ни избива на првото место на табелата. Време за одмор нема, веќе во сабота ни следи доста важен натпревар против Работнички на гостински терен, за кој мораме добро да се подготвиме и да одиграме на високо ниво доколку сакаме да извојуваме победа, а со тоа и да го задржиме првото место на табелата, ни изјави Ристевски. Штип Угода оваа сезона атакува на двојната титула, односно одбрана на куп титулата, а завршницата од истиот ќе се игра во Радовиш и освојување на титулата во првенството.